се донесе еден вид заклучок и идеја за формирање на еден бизнис клуб, така ми се чини го нарековме, за каде што стопанствениците многу полесно и побрзо би ги претставувале своите проблеми и би ги решавале истите. Се виде дека нема некои поголеми проблеми, значи успешно работат фирмите што кажа дека успешно работат, немаат проблеми, но сепак сите знаеме дека соработката секогаш може да биде и подобра. Значи, тој бизнис клуб би бил формиран во насока на зголемување на таа соработка и, наравно, некои олеснувања во самата таа трговска размена меѓу двете земји. Od 150 otprilike miliona evra, pola je uvoz, pola je izvoz. Ono što je u ovom momentu jako značajno, da je samo tokom 2017. godine za 10% otprilike, ovaj, povećano trgovinska razmjena kad je u pitanju Bosna i Hercegovina i Republika Makedonija. Evo, ideja ova koja je danas ovdje prihvaćena od strane ove ovdje komore u Prilepu, pa to je uglavnom u oblasti ove, poljoprivrednog ruralnog razvoja, prehrambena, metalna industrija, kada je u pitanju, jeste metalurgija, šumarstvo, mliječni proizvodi iz Bosne i Hercegovine, gotovi također proizvodi. Zaista pokušavamo da sve što je sada urađeno, da se to digne na jedan viši nivo i da otvorimo nove mogućnosti saradnje. Ono što je nama posebno značajno je u oblasti turizma. Sporazum u saradnji u oblasti turizma je spreman za potpisivanje i vrlo brzo će biti potpisan, tako da i tu očekujemo podršku privrednih komora. Моето задоволство е уште поголемо, затоа што освен општествено-политичкиот дел што треба да го направиме како општина Прилеп, и културниот дел, кој што се договоривме да биде првичен во наредниот период. Моето, како што кажав, задоволство уште поголемо, што стопанскиот дел нема да изостане и ова е основа за понатамошното делување наше заедничко со, овај, посебно со источниот дел на Сараево, како што кажав, треба да се извратиме во наредниот период. Извезуваме во Босна и Херцеговина. Минатата година имаме застој, меѓутоа, се надевам дека контактите постојат сѐ уште за да се настави извозот. Поволности, не се тука во прашање поволности, него врските, блиските врски и брзината на воспоставување на контакти со нашите и босанските стопанственици. Брзината. После средбата со амбасадорката на Босна и Херцеговина и идејата за оформување на бизнис клуб во Скопје, ќе ни овозможи да стапиме во директен контакт со повеќе бизнис компании од Босна, со кои претходно се обидувавме да воспоставиме контакт, но не успеавме и сметам дека тој клуб би ни помогнал нас како компанија да влеземе на босанскиот пазар со нашите добро препознатливи производи и сметам дека со квалитетот кој што го поседуваме како компанија ќе бидеме успешни на босанскиот пазар и ќе го зголемиме и прометот и продажбата, нормално и профитот како една компанија.